До 27 јануари годинава земјоделците ќе може да аплицираат за добивање финансиска поддршка од Програмата за рурален развој преку мерката за набавка системи капка по капка, конструкција на бунар или други зафати на површинска вода. Директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој Никица Бачовски информира дека за добивање на оваа поддршка може да аплицираат сите земјоделци кои се евидентирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Сите заинтересирани барањата може да ги поднесат електронски на ebaranje.ipardpa.gov.mk. Максималната сума која може да ја земе поединечно секое земјоделско стопанство за систем за наводнување е до 1 800 000 денари, додека финансиската поддршка за инвестиции во бунари или зафати за површинска вода е до 364 000 денари по корисник, информира Бачовски. Со овие средства може да се набават подземни и надземни системи за наводнување капка по капка, набавка на приклучна опрема, филтри, пумпи, цевки, спојни елементи, опрема за електрична инсталација за снабдување со струја, вклучително и енергетска ефикасност, агрегати или генератори и придружна инсталациона опрема, софтвери за управување и контрола на системот за наводнување, градежни зафати за бунари, изработка на студии и елаборати. Финансиската поддршка се исплаќа по принцип на кофинансирање на завршени и исплатени инвестиции од страна на корисникот, а во висина од 50 до 70% од вредноста на одобрените и прифатливи трошоци за инвестиции. Еден барател може да поднесе само едно барање за една мерка и најмногу две барања за различни мерки од Програмата за рурален развој. Барателите не смеат да почнат со реализација на инвестицијата пред да потпишат договор со агенцијата. Крајниот рок е 27 јануари. Барањата кои не се поднесени електронски нема да бидат разгледувани.